започани и се приклучува консолидарността за Скопје и Тетово. Обилните врнежи предизвикаа поплави на населени места и плодни површини и однесуа повеќе од 20 човечки жртви, а по неколку мина уште се трага. Загубата е огромна за целата држава. Во Македонија денеска, 8 август, е прогласена жалост. Владата донесе одлука за постоење кризна состојба во Скопскиот и Тетовскиот регион во трајање од 15 дена, како и одлука за доделување еднократен паричен надомест во висина од 300.000 денари за семејствата на загинатите граѓани. Се врши санација на штетите во поплавените подрачја, но потребата од тамошните граѓани од храна, облека и средства за хигиена е повеќе од очигледна. Цела Македонија е обединета и спремна да им помогне на сограѓаните. Општина Кочани во соработка со Црвен крст на Република Македонија, општинска организација Кочани и невладината организација Благородна мисија организираа хуманитарна соберна акција за помош на настраданото население. На градскиот плоштад денеска беше поставен пункт каде граѓаните и правните субјекти можат да ја искажат својата солидарност и да донираат. Целта на овој пункт е да се приберат донација, со таа донација. Значи со таа цел општината од утрово е во контакт со бизнис секторот, со институциите, со вработените во општината, значи и апелира до сите да се вклучат во акцијата, да дадат прилог, значи да помогнеме во ваква тешка ситуација што ја снајде нашата држава на главниот град, значи да се вклучиме и да помогнеме. Помошта е и во парични средства, може директно да се донира со кеш пари, може на сметка да се донира, може на телефонски број. Во соработка со општината се јавуваат поголеми фирми од општината кои што сакаат да дадат поголема донација во вода. Такви фирми веќе се јавија и веќе се организира испораката на шлепери со вода. Согласно информациите добиени од терен, Црвениот крст на Република Македонија апелира да се донира конзервирана храна, бебешка храна и пелени, вода за пиење, средства за хигиена и средства за дезинфекција. Апелираме до сите граѓани и правни субјекти да ја подржат ова активност на Црвениот крст, општината и Благородна мисија, со што би дошли и ја покажале својата хуманост и би донирале за настраданите во поплавите. И Општина Зрновци организираше акција за донирање средства за настраданото население, кои потоа ќе бидат однесени во Скопје. Пунктот е отворен од утрово од 8 часот и ќе биде отворен до 14 и очекуваме добар одзив од сите граѓани, фирми кои ги имаме во општината. Пунктовите во двете општини ќе бидат отворени и утре во истото време. Заинтересираните правни субјекти и граѓани дополнително можат да се вклучат и со обезбедување на парична помош, односно со донирање на 100 денари на телефонскиот број 143400, како и на жиросметката на Фондот за солидарност.